da se kazni i javno da se osudi aktivisto Čindra i da se vrati vo upotreba registar za pedofili. Ова, собрани пред Министерството за труд и социјална политика, го побараа десетици мајки, изреволтирани од колумната на Никола Шиндре, во која тој ја оправдува педофилијата и бара помали казни за педофилите. Разочарани, мајките бараат да прекине молкот од надлежното министерство и, конечно, да излезат со конкретен став за случајот. Изјавата која што пропагира, а и стимулира размислување во таа насока, за жал, ја имаат само личности кои што треба да бидат третирани од одредени институции, како што е Министерството за труд и социјална политика, а и понатаму и други институции. Нивното молчење за нас представува одобрување на таквите појави и стимулација за уште повеќе да се разбудат тие болни мисли во главите на личностите кои што се закана за нашите деца. Откако предизвика буре од реакции, авторот на контроверзната колумна «Сексуалноста над рационалноста» се огласи во јавноста. Во своја одбрана, вели дека неговата статија била погрешно разбрана и дека ниту во еден момент тој не ја оправдува, ниту пак ја поддржува педофилијата. Шиндре вели дека цела недела е изолиран од јавноста и не излегува од дома, поради силните притисоци и закани од поединци. Интернет страницата на која беше објавена колумната веќе се огради од ставовите на авторот, велејќи дека статијата содржи многу површни ставови и неприфатливи изрази. Од порталот наведуваат дека не постои оправданост за педофилијата, поддржувајќи ја физичката кастрација за секој педофил. Едни од најострите критики колумната ги доби од детската амбасада Меѓаши. Остануваат на ставот за доживотна казна затвор и хемиска кастрација за сите педофили, а најавја и дека ќе поднесат и представка до Народниот правобранител за злоупотреба на медиумскиот простор за загрозување на правата на детето.